Добар ден. Во светот работат 218 милиони деца кои се на возраст од 5 до 17 години. Меѓу нив, 152 милиони се жртви на детски труд. Ова е најмногу застапено во Африка, Азија, Пацификот. Македонија пред 11 години ја ратификуваше Конвенцијата против спречување на најлошите форми на злоупотреба на трудот, меѓутоа сѐ уште, како во земјава, така и во светот, ситуацијата е алармантна. На оваа тема денеска разговараме со директорот на првата детска амбасада во светот Меѓаши, господин Драган Змјанец. Најпрво, добар ден, добре дојдовте и навистина ми е драго што ќе имаме можност да говориме на оваа тема. Добро, добро ве најдов. Се надам ќе им бидеме интересни на гледачите. Така. Најпрво би сакала да започнам со што е злоупотреба на детски труд, всушност? За таа терминологија конкретно. Па убаво напоменавте дека е ратификувана во Собранието Конвенцијата 182 за итно спречување на најлошите форми на злоупотреба на детскиот труд. И вообичаено граѓаните под злоупотреба на детскиот труд подразбираат питачење, кога ги искористуваат децата да работат, да препродаваат одредени прехрамбени производи, да чуваат добиток, да работат на нива и така натаму. Но, кога ќе кажеме најлоши форми на злоупотреба на детски труд, тука имаме и трговија со деца и детски органи, имаме детска проституција, детска порнографија. И, за жал, многу деца се жртви на овие најлоши форми на злоупотреба на детски труд, а најпогодени се децата од посиромашните семејства, децата чии родители не биле вклучени на време во образованието, кои не користат никакви бенефиции од државата да можат да идат на време во градинка, во училиште, да имаат топол оброк во градинка, да имаат обувки, облека, да бидат одговорни социјалните компании и градоначалниците, за да може да се пофалат дека сите деца се вклучени во образованието, дека нема ниту едно дете исклучено во образование. Ние до сега неколку пати излеговме со податоци кои беа алармантни, каде што неколку министри имаат изјавено дека 5% од децата не се вклучени во образованието. И тоа навидум, кога ќе пресметате, 5% не е голема бројка, но кога ќе видите колку деца всушност на основношколска возраст не се вклучени во образованието, тоа се околу 18.500 деца. И баравме од авторитетите и од Министерството за образование и наука и од Заводот за статистика да ја потврдат или демантираат оваа бројка. До сега не добивме официјални податоци, исто како што не добивме официјални податоци дека 200.000 возрасни луѓе не успеале да го завршат задолжителното основно образование. Исто како што има проблем ако, на пример, не почнеш на време да одиш на основно училиште, дури на 14 години можеш да идеш во вечерно училиште. Не добивме исто податоци околу бројката дека има околу 1500, 2, па дури и 3000 деца без извод од матична книга на родените, иако државата оперира со податоци дека се евидентирани околу 330 деца без извод од матична книга на родените, но ние сметаме дека бројката секогаш, црната бројка е 1 према 5, 1 према 10. Е, сега вие можете да замислите околу 1500, 3000 деца да не постојат во државата, тие се најподложни на овие најлоши форми на злоупотреба на детски труд, да бидат киднапирани, грабнати, исчезнати, да им се извадат органите, се вклучат во детска проституција. Секако, питачењето е присутно. Во Македонија можете да забележите во сите градови деца со испружени рачиња, мајки кои ги држат бебињата за да питачат и на тој начин егзистираат. Дури има и организирани групи на подведувачи на деца чиј труд се злоупотребува, се разбира, понекогаш и со согласност на родителите, тие мора да остварат дневница од 500 до 1000 денари. Можете да замислите колкав е тоа притисок врз децата кога мораат да бидат на улица наместо да бидат во училишните клупи. Извинете, ве прекинав. Неодамна имаше статија која што некако ги отвори многу прашања, конкретно од новинар кој што се нашол во ситуација во Велес, во некој од локалите, дете кое што питачи, ја го гледаме постојано во Скопје, се наоѓа сосема сега и на друга локација. Се поврзува дека е тоа случај со некој поврзан бизнис, каде што повторно се користат децата за некои такви цели. А од друга страна, тие дечиња постојано сите сме сведоци на тој тип на питачење, каде што одат по скопските локали, продаваат марамчиња и сакаат да остварат некои од финансиските средства. Во една прилика јас разговарав со едно од тие дечиња, каде што па таа другата страна вели дека татко ѝ ја малтретира, мајката нема доволно финансиски средства, па девојчето е приморано тоа да го прави. И јас се доведов во ситуација каде да се пријави овој случај и дали некој воопшто ќе го слушнете мојот глас или гласот на конкретно ете и на новинарот, а и вашиот глас кој што со години наназад некако се обидувате. Она што можат граѓаните да направат е да се јават на тој државниот број, ако сѐ уште функционира, се надевам функционира, 15505, да пријават ако некое дете се злоупотребува неговиот труд. Но тоа е, би рекол, мерка која не секогаш вродува со плод. Значи, едноставно не можете вие да идете по најстрогата санкција, мерка да му го одземете родителското право на родителот кој не води доволно соодветна грижа за своето дете. И знаете, кога ќе отсуствува родителската грижа и одговорност, а таа најчесто се случува, најчесто врз основа на сиромаштија, на еден трансгенерациски начин на обезбедување на егзистенција, и тие деца се навистина принудени да обезбедуваат средства за себе и своето семејство, а при тоа не се вклучени во образованието, имаме проблем со државата. Државата е таа која ратификува конвенции и гарантира дека ќе ги спроведува сите права кои ќе гарантираат најдобар интерес на детето. Ако државата не вработи барем еден од родителите и не го едуцираат за да може да биде конкурентен на пазарот на трудот, не му обезбеди кров над глава и не го вклучи на време детето во раниот детски развој во градинка, за да стекне поинакви животни навики, вештини, да се интегрира, социјализира, образува, воспитува, вие не можете да очекувате дека тие деца нема да бидат изложени на злоупотреба, не само од страна на своите родители, туку и од организирани банди и криминалци кои го користат трудот на децата. И затоа ние имаме еден круг на сиромаштија, неписменост и злоупотреба кој не може да се искорени така лесно, сѐ додека државата посериозно не се зафати со решавање на овој проблем. Ние ги детектираме проблемите, имаме SOS телефон, имаме и дневен центар каде што работиме со децата еднаш неделно, сѐ со намера да видиме со какви сѐ реални проблеми во живот се среќаваат децата. Кои се проблемите кои што најчесто ги споделуваат со вас? Па тие немаат ни здравствена нега, не се вклучени во образование, живеат во субстандардни услови, едноставно се невидливи за државата. Доаѓаат кај нас сѐ со намера да бидеме во контакт, да им дадеме една почетен елан, би рекол, и иницијалност, да се вклучат во образованието, разговараме со нивните родители. Тука многу често кај нас доаѓаат и граѓаните од соседството кои ставаат обувки, облека. И тоа е некој начин на помош, но најважна е едукацијата, образованието. Ако тоа не го решиме и не ги вклучиме децата во градинка и во основно училиште, ние сме ги пропуштиле. Значи ги дозволуваме да бидат рекрутирани не само за питачење, туку, како што самите нагласивте, и за други форми на злоупотреба на детскиот труд. Тие деца се дискриминирани. Тие деца едноставно не постојат за државата и како најранлива категорија се изложени на секакви опасности со кои се соочуваат. Граѓаните, јас им препорачувам да не им даваат средства, затоа што само на тој начин можеме да им помогнеме колку толку да тој што заработува на детскиот труд да се одвикне, би рекол, од оваа навика. Ако веќе сакаат да им купат нешто, некој прехранен производ, во ред, но добро е да ги притиснеме државните институции навистина да го решат овој проблем, ако наместо социјална помош ги вработат нивните родители и ги едуцираат за да може да бидат, како што нагласив, конкурентни на пазарот, кров над глава и рано вклучување со бенефиции од страна на државата во градинка. Да имаат можност тие деца да се образоваат од рана возраст, да се социјализираат со своите другарчиња, да стекнат поинакви животни навики, мислам, само на тој начин ќе успееме колку толку да ја намалиме оваа голема бројка на деца кои се искористувани во Република Македонија. Има неформални податоци, околу 2000 деца секојдневно се низ градовите на Македонија злоупотребени. Се податоци кои што доаѓаат од вас или Ние ги даваме тие како неформални податоци кои бараме цело време да ни се потврдат од страна на државата. Значи, државата успеавме некако да ја принудиме да каже дека има 330 деца фантоми, невидливи, но повторно ќе нагласам, тоа е поголема бројка и самите знаат. Не ни ја потврдија бројката дека 18.500 деца не одат на училиште, исто така дека 200.000 возрасни луѓе не завршиле основно училиште. Значи, вие кога живеете во една држава каде што имаме толку висок процент на необразовани луѓе или луѓе кои не можат да обезбедат парче леб со својот сопствен труд, едноставно тие се препуштени на ваков начин да бидат жртви. А жртви стануваат од најрана возраст. И ако успееме на време да го, бидејќи образованието е клуч и на сиромаштијата и на злоупотребата. Ако образованието не го решиме на време, ние тие деца сме ги пропуштиле. Значи, Министерството за образование и Министерството за труд и социјална политика имаат клучна улога во овој процес и мора да бидат на некој начин дополнителна гаранција, би рекол, дополнителен старател на родителите кои немаат можност да им помогнат соодветно на своите деца. Петачењето можеби е една од најлошите форми на злоупотреба на детскиот труд. Меѓутоа, тука ние имавме исто така како организација во соработка со друга организација, конкретно од Прилеп, изработивме истражувачка сторија токму пак за злоупотреба на детскиот труд во земјоделството. Тука станува збор, можеби, да, децата го имаат соодветното образование, но од друга страна пак е борбата за опстанок. Родителите, верувам дека тоа не го прават присилно или пак од што сакаат, нели, детето од рани ноќи да оди на полето. Ме потсетивте на ова дека има всушност сезонски работници, деца кои се вклучени во образованието, а воспитно-образовниот процес го толерира неговото отсуство, посебно кога се сезонски работи, септември и мај, јуни. Сметајте на ова дека тука има голема работа за просветните инспектори, за трудовите инспектори кои ќе детектираат злоупотреба на детскиот труд. Но кога ќе стигне случај до судот, судот е немоќен да санкционира родител кој не може да биде не само санкциониран, туку и да плати било каква казна за ова, а уште повеќе е проблематично ако на таков родител па и му го одземете родителското право, затоа што вие ако му го одземете родителското право и го санкционирате тој родител кој го принудува детето да заработува, па дури и во времето на земјоделските жетви, вие сметајте дека сте соучесници затоа што не сте му овозможиле на тоа семејство основна базична егзистенција. Ако не му го овозможувате тоа, вие фактички дополнително го травматизирате семејството и на тој начин не сте помагател, туку сте, би рекол, притисок, товар дополнителен врз кревките плеки на родителот кој не може да врзи крај со крај за да може да ги ишколува децата. Мегаш и континуирано работи и во насока и на превенција и постојано говорење и во медиумите и на ваши настани кои што ги организирате. Верувам дека ќе продолжите со вашата мисија и понатаму, се додека не се намали, барем се надевам, оваа злоупотреба. Па имаме ние многу фронтови отворено, не само злоупотреба на детскиот труд, туку имаме и заедничко родителство, и деца да ги дознаат биолошките родители, и деца да имаат здрава животна средина и да се вклучат на време во образованието, и булингот, меѓуврсничкото насилство и За загадувањето дури и така? Да, правото на живот загрозено. И со мигрантската криза, и со косовската криза, и со босанската криза, едноставно многу, многу активности во изминативе 27 години. За жал, се додека гледачите не гледаат дека говориме за ова, значи имаме слабости во системот и дека некогаш не е доволно само да се говори, туку да се делува, а тоа е најсложениот начин. Значи, една од нашата задача, една од нашите, би рекол, премиси во нашата мисија е да го ставиме системот да биде во функција на децата. Значи, системот сам по себе е тром, недоволно активен, недоволно, значи, посебно центрите за социјална работа, значи, тие нема таков капацитет да бидат теренски, да работат на терен. Психолозите и педагозите да ги детектираат со социјалните работници на време проблемите со кои децата се случуваат во семејството, да најдат алтернативни начини како на тие семејства да им помогнат, за да не се случи најлошото, како што нагласив, да бидат децата киднапирани, грабнати, проституирани, пренесени преку граница, да се злоупотреба нивниот труд на брутален начин. 27 години споменавте дека функционирате. Во април. Дали се има подобрено состојбата кога станува збор за прекршување на правата? Па едно нешто што морам да го нагласам е на високо место веќе кај граѓанството постигнато дека децата имаат права и обврски, дека се посебен субјект, дека се почитува нивното мислење, нивното учество и дека има поголема свест за детски активизам и активизам воопшто младински во општеството. Ние заедно со коалицијата Сега и Млад образовен форум работиме да се донесе законот за средно училиште, каде што младинското и детско учество ќе биде конкретно дефинирано, низ кои форми се може да функционира. Имаме формирано лоби парламентарна група од пратеници од собранието кои треба да ни помогнат да се направат одредени законски измени за подобрување на состојбата со децата во Република Македонија, но морам да кажам дека направивме анализа минатата година колку пратениците се занимавале со правата, проблемите со кои се соочуваат децата и да констатирам дека не им било високо на агендата децата и нивните права, посебно здравството, последиците кои ги трпат децата од високите канцерогени честички PM10 и PM2,5, кои децата директно ги удираат по нивниот здравствен систем респираторен и разочарани сме од индолентноста на донесувачите на одлуки околу тоа што Скопје, Битола, Куманово, Гостивар, Тетово и Кавадарци се градови на високите 10 позиции на светско ниво по недозволените канцерогени честички кои атакуваат по нашето, кои удираат по нашето здравје. Се обративме до Комитетот за правата на детето во Женева поединечно, заедно со Зелениот институт, со Новинари за човекови права и Радар, првата детска амбасада во светот Мегеши, да ги информираме за состојбата со последиците кои децата ги трпат од високите концентрации на недозволените канцерогени честички, да вршат притисок, бидејќи само на тој начин сметаме дека под меѓународен притисок државата може нешто да направи. Во процес сме да обезбедиме вештачење за тоа колку штетно влијае аерозагадувањето по здравјето на децата и најдовме адвокат кој бесплатно ќе не застапува. Ќе се обидеме во Република Македонија да ги исцрпиме судските органи, да видиме некоја пресуда да се донесе во интерес на граѓаните и пред се децата во Република Македонија. Ако не успееме, ќе одиме во Европскиот суд за човекови права во Страсбур и се надевам дека Република Македонија ќе биде сериозна како држава и ќе посвети поголемо внимание за здравјето на децата и граѓаните воопшто. Ќе ги следиме секако вашите активности. Ако децата, како што велат, се нашата иднина, тогаш навистина треба да вложиме како и во нивното образование, како во социјалниот статус, за да бидат, нели, безбедни, здрави возрасни, за безбедни, здрави и работници кога ќе стапат во оној работен однос. Ви благодарам за вашето гостување и се надевам дека ќе се подобри оваа состојба за која што говориме. Заеднички можеме повеќе. Ви благодарам и вас за поканата. Ви благодарам и на вас за вашето внимание. Се надевам дека после овој разговор ќе се запрашате на кого всушност помагате кога донирате пари на децата кои што питачат. Поздрав!